Пет лица се приведени, а во полициското депо на вештачење е и еден автомобил, поврзани со исчезнувањето на 14-годишната Вања Ѓорчевска од Скопје. Потврда стигна од министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, кој кажа дека во интерес на истрагата не може да открие повеќе детали за случајот кој ја потресе Македонија и регионот. Низа на криминалистички истражни мерки се превземаат во изминатиот период, се со цел да се утврдат сите овие факти. Тие факти кои што ги утврдуваме преку овие истражни мерки, ќе ги соопштиме во јавноста во момент кога треба да бидат соопштени, заради тоа што предвременото соопштување ни прави проблем. Синоќа доцна во ноќта се работеше исто така интензивно. Морам да кажам дека имаме приведено пет лица и обезбедено едно возило со кој што се продолжува понатаму со активностите на работење. Значи, тоа е нешто плус што го превземавме во однос на сето она како доказ, како трага што го обезбедуваме, се со цел да дојдеме до расчистување целосно на овој случај. Тој апелира до јавноста да се објавуваат само официјални и објективни информации, за да не се шират повеќе шпекулации и оти предвременото соопштување детали прави проблеми за истрагата. Вчера министерот кажа дека потврда оти на Вања и се губи трагата кај Силбо или кафулето Брос нема. МВР пак објасни зошто два пати во различно време е пријавено исчезнувањето на Вања. Мајката на девојчето го пријавила исчезнувањето во 8 часот и 35 минути на 27 ноември на телефонскиот број за итни повици 112. Потоа пријавата е проследена до надлежните институции. Таткото пак официјално го пријавил исчезнувањето во 11 часот истиот ден во полициска станица. Шести ден од потрагата во Македонија и регионот, сѐ уште медиумите ја објавуваат фотографијата од лицето на Вања и апел да се помогне за нејзино пронаоѓање. Надлежните информираат дека во околината на Центар се пребарани сите подруми, сослушани сведоци, прегледани се видеа од 50 камери. Следен е сигналот на телефонот, пребарани се манастири, како и коритото на реката Вардар, а истрагата продолжува. Инаку 14-годишната Вања Ѓорчевска е висока 175 сантиметри, со кафени очи и темно кафена коса, носи протези за заби и има бемка на десната страна од лицето.